ghetto, svetlina ta za temni na sveti. Пишано и видов ново небо и нова земја, и новиот Ерусалим, духовен Ерусалим, каде престолот се отесот и јагнето, и каде што ние треба да се вратиме во нашата духовна природа, нашиот Татко Небесен, кој создал се, како што вели Исус, е предзначен уште пред создавањето на светот, кој знае се и кој ни дава слободна волја на земјата, во овој казнено поправен дом, долина на сенка смртна, да избереме повторно љубовта, нашата вистинска природа, да го оставиме духовниот човек, да го оставиме телото во земја, да го вратиме и да пораснеме во духовното тело и да бидеме синови Божји, сонаследници Божји, први на почетокот слуги Божји, да го извршуваме она што ни го кажува Господарот. Значи, ние зборуваме за припадност. Два типа на припадност има на земјата. Едната е на Таткото Небесен и на Исус, синови и керки Божји. А другата е тоа што вие сами сакате. Синови на паднатиот. Синови човечки. Синови сатански. Те сакам, Господи Исусе Христе. Одиме прво соборно послание на светиот апостол Петар, втората глава. Христијаните како новозаветен Божји народ треба да се чуваат од телесни желби и да се покоруваат на власта и да врват по трагите, по стапките на Исуса. И тука се кажани должностите на слугата, почетна позиција. Избираш да му служиш со ум, со срце. Значи, втората глава, отфрлете пак од себе си. Значи, ние зборуваме за отфрлање на стариот човек од себе си, на старите навики. Велиш дека си во Исус, а си истиот човек. По 20 години те среќавам, си променил 5-6 заедници. Без разлика дали си православен, протестант или католик, кои се само делови, разбрани делови од светото писмо, од Божиот јазик. Знаете, и ти си истиот. И се мислиш дека другите се виновни. Ајде, отфрлете пак од себе си секаква пакост и секаква измама и лицемерство и завист и секакво напаѓање. Ние зборуваме, значи, за отфрлање на стариот човек. И како новородени деца. Знаете, татко мој, зборувај ти низ мене, нека твојот дух ги допреси тоа оние кои имаат потреба од твојата љубов, кои ќе го отворат своето срце, кои ќе клекнат на колена и ќе кажат: прости ми, татко, погрешив пред тебе и пред небото. И денеска дискутираме дали сме ние праведни или сме грешни, дека сме оправдани по Исус. Оправдан е едно, оправдан да те ослободи од прангите на сатаната, да плати за твојот грев, да плати за твојот греф и да ти го покаже патот, но ти мораш да врвиш по него и да го оставиш, да се оставиш стави од себе си. Отфрлете од себе си секаква пакост, секаква измама, лицемерство, завист и секакво напаѓање. Не треба да напаѓаш никого. Блажени се миротворците, зашто тие ќе се наречат синови Божи, а ние секојдневно напаѓаме. Пакост има во нас, кога некој ќе не нервира, измама има, лицемерство. Како новородени деца, ние зборуваме за родение во дух. Бидете желни за вистинско и разумно млеко, да во него да пораснете за спасение. Знаете, кога човекот е бебе телесно, тој не е сам, се грижат родителите за него. Во пелени го учат да оди, да зборува. Вие кога сте духовно бебе,
koji se griži za vas. Vi da li ke dozvolite i vi ne ste svjesni, mislite da kad znajete. Početnata pozicija koja nije dobra je da kad znajete, ko znajete slovo. Ta pozicija beše kaj sadukejite, farisejite, pismoznancite, prvosveštenicite. Тие што мислат дека го знаат писмо, ти го знаат Бога, го распна Исуса. Исуса во кого пребиваше се мокниот Бог во дух. Значи, новородени деца, и сега ние сме телесни, во Исус сме бебиња. Ние потребно млеко, потребно ни е водство. А ние почнуваме како разгалени деца да врескаме по пазаристата, да се маваме со цитати и стихови, да протестираме. Да станеме, може би, протестанти, кои го знаат словото и се поделили, едните вакви, другите такви. Бидејќи вкусивте дека е Господ благ. Видете, благ татко, драй патер, добар татко. Во античка Македонија, локалното име, едно од локалните имиња на Семокниот Бог, е драй патер. Интересно е кај Аристотел се појавува тоа. Осмото именка, заменската форма на зборот е факелоносец, светлина. И, а практично на стариот македонски јазик, тоа значи да духос, дај духос, давач на духот. И дувна во душата дух животен. По битие, нели? И му дувна во душата дух животен. Дај духос. Аристотел кој ќе каже Бог е самиот живот. Знаете, имате водство од дух кај одредени луѓе. Водство. Тие се кјаваат дека другиот работи, дека има поголема сила, дека има некој што создал се, бидејќи вкусите дека е Господ благ. Мојот татко е добриот татко. Многу милостив, долго трпелив, вечно не се лути. Долго трпеливо не чека сите нас да се покаеме, да не заборавиме дека Исус ја пролеа својата крв додека ние бевме грешни. А ние колку бргу осудуваме. Значи, и да отфрлиме од себе секакво напаѓање, кога пристапуваме кон Него. Значи, се зборува за пристапување. Втората глава, четврти стих, прво послание на светиот апостол Петар. Пристапуваме кон Него. Како се пристапува? Повторно ја повторувам таа сцена од светото писмо. Блудниот син го потроши својот имот, се враќа назад, паѓа на колена и вели, прости ми, татко, прости ми, оче, погрешив пред тебе и пред небото. И таткото го прифаќа. Знаете, пристапуваме кон него, дали ние доаѓаме и признаваме, и никој ќе рече, не сум грешен, праведен сум. Нема ниједен праведен во Римјаните, нема кој да го бара Бога, праведен. Човекот не може да биде праведен само од себе, себе праведен. Себе спознаен. Праведен си само ако почнеш да постапуваш како Исус, ако му дозволиш на Исус да те води и да те обликува. Кога пристапувате кон него живиот камен, Исус е жив камен, не се работи за градби. Бог не живее во ракотворни храмови, од луѓето отфрлен, но од Бога избран и драгоцен. Значи, мојот Бог е милостив, милоста негова е вечна, он вечно не се љути, не се лути. Љубовта никогаш не престанува. Бог, Отецот е љубов, кој пребива во него, пребива во љубовта, пребива во Бога. И вие сами како живи камења, изградувајќи од себе духовен дом. Ние треба да бидеме духовен дом на Духот Свети, како што беше Исус. Во Исус пребиваше духот на нашиот Отец и Он ги вршеше делата, Он зборуваше, а ние зборуваме од себе и не правиме разлика. Мислиме дека Бог треба нас да не слуша, ние зборуваме за покорност. Покорност. Непокорност кон Бог е кога Адам јаде од дрвото на познанието и умира, иако му е кажано да не јаде. И станува како еден од нас. Знае што е добро и зло, и потоа Каен го убива Авела, потоа градат Вавилонска кула, а предходно сатаната се искачува највисоко. Непокорност кон Бог и паѓа на земјата, фрлене после поразот од Архангел Михаел,
Затоа сме ние долу, што бараме ние долу на земјата. Ако на небесот имаме небесен татко. Освен ако не сме пратени да завршиме некоја мисија, останатите да научиме да љубиме и да се вратиме во собственост и во покорност кон Исус. Од Бога избран драгоцен, и вие сами како живи камења изградувајте од себе духовен дом. Свештенство свето, за да принесете духовни жртви кои му се на Бога пријатни преку Исуса Христа. Зошто сме ние на земјата да научиме да поднесуваме се и да се однесуваме во љубов, како што правеше Исус Христос, Синот на живиот Бог, во кого пребива Духот на нашиот Отец, за да биде видлив за нас. Те сакам, Господе Исусе Христе, првиот и последниот, почеток и крај. Почеток, дали разбирате, крај, крај на се. Се е од Него и за Него создадено. И се преку Него се држи. И секој колено и јазик ќе му се поклони. Зашто во писмото стои напишано, еве на Сион клавам аголен камен, одбран и драгоцен, кој верува во него, нема да се посрами. Знаете, Светото писмо има површински слој информатиски, веројатно деноминациите се држат на тоа и раскажуваат приказната и си имаат некои разумски толкување со својот ум, човечки, телесни. Библијата има длабочина, широчина и височина со словото. И за да разберете нешто, треба некој стих да оживее во вашето срцеве, например, кој верува во него, нема да се посрами, го семате тој стих. И било што се случува, вие се држите на него и велите, Господе Исусе Христе, кој верува во тебе, нема да се посрами, јас верувам во тебе, ме боли коленото, ти си мојот доктор, јас не одам на доктор и нема да се посрамам да кажам дека одам на доктор и јас тебе ти припајам. Ти си мојот Господ и Спасител, јас сум здрав и исцелен во тебе. Вам па кој, на кое слово ние се држиме и другото слово на кое постојано се држам, кој верува во мене, делата што ги вршам јас. Само да научиш што значи тоа да веруваш во него, да имаш доверба. Да си му предал се. Кој верува во мене, делата што ги вршам јас, вели Исус, и тој ќе ги врши. И уште поголеми ќе врши, зашто јас и одам кај својот Отец. И уште поголеми. Дали го разбирате ова? Дали можете да се фатите за тој стих? Да му верувате, да му препуштите се. Вам пак кои верувате, он ви е чест. А за неверниците камен кого го отфрлиат зидарите. На кој стои глава на агол. Што дзидаат тие? Па вавилонска кула. Градби камени, нема да остане камен на камен. Но кој стана глава на агол од каменот? Камен за сопнување, камен за соблазнување, Исус Христос живиот камен. И вие ќе бидете камен на Исуса Христа, духовен камен, свештенство свето. На кој тие се сопнуваат, не покорувајки му се на словото. Доаѓаме до тој момент покорност, покорност кон Бог. Он да те води, духот на нашиот Отец. Го прашуваш за се што работиш. Исус напред, јас по него. Се можам со Исуса Христа кој ме крепи. За секогаш Исус, за навек Исус. Значи се сопнуваш кога си непокорен на словото и си тераш со својот ум, со своето знаење. Овде има еден интересен стих. Сам многу е добар, вика Прво Петрово 1.13. Поради тоа, возлюбени, ние не можеме да се љубиме, имаме состојба на возлюбување. Поради тоа, сите сме ние возлюбени, бидејќи толку го засака го возлюби светот. Таткото го даде својот син, во кој тој пребива ја пролеа својата крв, за да ни даде почетна позиција и да ни го покаже патот. Како да се вратиме кај него. Поради тоа, возлюбени, притегнувајки ги бедрата на умот свој.
Znate, umot ima bedra, noze, kje oti da su umot, mislam vaka, mislam taka, mislam ona, mislam ova. Ja mislam, ne se grižete za utre. Utrešnji od den kje se griži za svoje to, kje se griži. A po tog imam onaj stih, ako saka Gospod, ne ja što sakam, neka bide tvoja ta volja. Umot sakam, mislam i čustvujem. I često se srekevam so hristijan. Jas mislam, jas sakam, jas čustvujem. Nije zboruva me se koja misla da je pokorna na Isusa Hrista. Ne jas da mislam, on da misli. Zboruva me za vozobnoven um vo Isus, da razbere me što je Božijata volja vo mojot i vo tvojot život, brate i prijatelje. Da razbere me što je Božijata. I nije zboruva me vozobnoven um. I sega povtorno se vraćam ovdje. Не покорувајќи му се на словото, тие се сопнуваат. И ти тераш по своје. Ти мислиш, но вие сте род избран. Пазете, избран, не можете ништо да примите ако не ви е дадено од небото. Царско свештенство. Цар над царевите, Исус Христос и самокниот Отец. Свет народ, луѓе придобиени, за да ги возвестите совршенствата на оној кој ве повикал од темнина во својата чудна светлина. Ние треба да ги возвестиме совршенствата. Знаете, понешто знаеме и понешто пророкуваме, ако ќе дојде совршеното, понешто знаеме. И затоа сме поделени. Затоа сме го поделили Исус, затоа израелците го распнаа Исус, бидејќи го знаат Словото, во наводници. Вие кои некогаш не бевте народ, а сега сте народ Божји. Знаете, во проповедник се вели дека синовите човечки се на исто ниво како животните и потребно им е водство. Значи, не се народ кои не бевте помилувани, а сега сте помилувани од Семокниот Отец, кој е многу милостив и добротрпелив. Возлюбени, ве молам како придојдени гости овде на земјата. Да се пазите од телесните желби, од тоа што ние го сакаме, го мислиме, што војуваат против душата. Телесните желби војуваат против душата, телесниот човек, телесен ум. Јас сакам, јас мислам, јас чувствувам. А суштински треба да го прашаш Исус. Доаѓа состојба и ти не да зборуваш, кога ќе ве приведат, не грижете се што или како ќе кажете. Духот на вашиот Отец ќе говори низ вас. Те сакам, Господе Исусе Христе. Имајќи помеѓу себе добри односи среде незнабожците, едни со други, Христовото тело, со трудници, пријатели Божии, па тие кога ве напаѓаат како злотворци, штом ќе ги видат вашите добри дела. Вие сте добро дело во движење, вие сте жив камен. Да го прослават Бога во денот на посетата при второто Христово пришествие, кога ќе почнат армакедонските слави. Те сакам, Господи Исусе Христе. И така, покорувајте се на секое човечко началство, поради Господа, било на цар како на врховна власт, било на наместници како негови пратеници за казнување на злочинците и за пофалба на добротворците. Тој зборува сега за примерен христијанин, но секако не мисли на тоа ако некој те тера да излезеш од законот на љубовта. Например, подпишал мојот водач на народот, дека се откажува од македонците од Егејска, Пиринска, Македонија. И го крши законот на љубовта. Значи ми забранува да го љубам својот брат во Пиринска, Македонија и во Егејска. Не му се покорувам на тоа. Само на Исуса му се покорувам. Но ако е богоугоден избран од Исус, и знаете, добивате водач таков како што се заслужиле според степенот на вашата љубов или нелјубов. Те сакам, Господи Исусе Христе, оти таква е волјата Божија со доброто, добротворство. Да го задржуваме, добротвориш, добротворство, да го задржуваме незнаењето. Слава ти, Господи Исусе Христе, на безумните луѓе, безумни луѓе се оние кои мислат со својот ум. И после кажеше, не требаше така, требаше вака. Ние сме духовно слепи, не го гледаме светот. Не ги гледаме демоните паднати на Сатанас. Не ги гледаме ангелите кои се околу нас. Не го гледаме духовниот свет.
Те сакам, Господ Исусе Христе, затоа сме безумни. Бидејќи немаме масло и ни се гасат светилата, како ние девици. Маслото е кога ќе му дозволиш на Духот Свети да пребива во тебе. Кога ќе му ја дадеш власта на својот живот на Исуса Христа и Он ќе те води. Он ќе управува со возилото, со бродот, со коработ, со твоето тело. Он ќе те води. Кога ќе видиш дека излегуваш, ќе го прашаш Исусе што треба да направам за тебе. Оти таква е волјата Божја со добротворство да го задржуваме незнаењето на безумните луѓе како слободни. Слободна волја, а не какви што ја употребуваат слободата за покрив на зловата, си тераш ти што си сакаш. Кој ќе ја зачува душата своја, ќе ја загуби. Си ја чуваш душата своја. Кој ќе ја даде душата своја за браќата, ќе ја зачува за живот вечен. Туку како слуги Божји, слуги Божји, служиш, слугата го извршува она што му го заповедал Господарот. Господаре мојот татко на небесата, јас нему му припаѓам, му предавам се што имам. Знаете, требаше да правам еден судски спор на работа, не ни плаќаат минат труд повеќе години, 10-15. И седат така колегите, била една постава, друга постава, одбори, никој не реагира. И се мислам дали да дадам, да ги дадам, значи се работи за околу 100 евра месечно земаат од секого. Значи, јас сум сега редовен професор, слава му на Исуса. Три пати доаѓав да тужам, после реков ќе претрпам штетата. И пазете, добивам глас, чувство, од мене крадат, ми вели Исус. Бидејќи јас сум му предал се, јас му припаѓам на Исуса, мојот имот му припаѓа на Исуса, мојата работа, се е него, ми вели, од мене крадат. И тогаш поднесувам тужба. Ни еден јазик кренат против мене на суд, нема да успе. Ниедно оружје направено против мене нема да успе и секој јазик кој би се кренал против мене на суд, ти, татко мој, ќе го победиш. Те сакам, Исусе. Видете, дали си ти собственост негов? Слуга Божји. Почитувајте го секого. Браќата сакајте ги. Од Бога бојте се. Зошто? Зошто еден ден ќе застанеш пред него за сите дела. Нема да побегнеш од него. Он гледа се и знае се. Царот, почитувајте го. Кој цар? Да, додека не ме тера да излезам од законот на љубовта. Се разбира. Никого не мразам, ги благословувам своите непријатели и сите други. Оти слуги, покорувајте се на господарите свои, не само на добрите и кротките, туку и на лошите. Ова не може никој да го направи без Исус. И добро е пишано. Исус вели, без мене не можете да направите ништо. Немате доволно сила да се спротиставите на сатанското што е внатре во вас, од срцето човечко излегуваат злоба, нелјубов и така еден цел куп. Немате сила. Потребно ви е сила на сите што го примија Исуса, да ви даде сила. Он да живе, да речеш, Исусе, дај ми сила да го љубам овој човек. Исусе, дај ми сила да постапам во љубов. Тоа му е угодно на Бога. Покорувајте се на господарите свои, не само на добрите и кротките, туку и на лошите. Оти тоа му е угодно на Бога. Ако некој од сознание за Бога поднесува скрб, страдајки несправедливо. Слава ти, Господи Исусе Христе. Зашто каква е пофалбата ако трпите кога ве бијат поради престапи? Никаква. Но ако трпите кога правите добро и страдате, тоа му е угодна на Бога. Вие нив со љубов тие по вас маваат, бидејќи затоа сте повикани вие, оти Христос пострада за нас, оставајќи ни пример. Христос пострада за секого од нас, оставајќи ни пример. И ние ќе треба да пострадаме, за да врвиме по неговите стапки. Не е пасивен однос, него да станеш и да си одиш. Исус им вели, станете да си одиме од овде, да врвиме по неговите стапки, да го благословуваме оно што не колне, да се молиме за непријателите своји, да им однесеме вечера, да ги љубиме сите, да им простиме на сите, никого да не осудиме. Те сакам, Господи Исусе Христе.
On ne napravi grev, Isus. Nitu pak v ustata njegova se najde izmava. Vidite, početnata pozicija. Otvrlete od sebe si sekakva pakos, sekakva izmama, licemerstvo, zavisi sekakvo napadanje. Isus reče na krstot, prosti im, tatko, ne znat što pravat. Zašto? Te sakam, on, kaj ide? On ne napravi grev, nitu pak vo ustata njegova se najde izmama, koga na nego hulea. On ne im odvraćaše so huli, taka treba i ti da postapuvaš, brate i prijatelje. Koga stradaše, ne se zakanuvaše, ne zaplašuvaše. Tuku se potpiraše na onoj koji pravedno sudi, edene sudijata. I jas i ti treba da se potpirame na tatko to nevesen. Isus da ve ukori, Bog da ve ukori. On sam gi iznese našite grevovi na drvoto so telo svoje. Gi zema site grevovi, plati. Zakonot bez Isuse oko so oko, zab za zab. Treba da go otplatite sekoj grev. Se ona što vi go pravite na lujeto, pravite im go i vije. Sve što praviš na drugi od tebe, ti se pravi i tebe. On sam gi iznese našite grevovi na drvoto, na krstot, so telo svoje, ta za grevovite da umreme. To je bitan moment. Treba da umreš za grevovite. Da se ostaviš sebe si na krstot. I togaš počnuvaš da čekoriš vo Isusovata pravda. Ne vo tvojata. Da go ostaviš stari od čovjek. Da otvrliš od sebe si. Da umreš. Da otvrliš od sebe si. Ete, to je umiranje to. Sekakva pakost, sekakva izmama ili licemerstvo zavisi sekakvo napadanje. I sekakvo napadanje. Da umreme za grevovite i da živeme ne za našata, za Isusovata pravda. Zato nije ne sme pravedni. Еднаш спасен, за секогаш спасен. Недобро. Те возгордејува. Не си спасен до последниот ден. Не си сигурен. Да живееме за неговата правда. Преку неговите рани се исцеливме. И во неговата правда сме праведни. И во неговата слава сме славни. Царско свештенство, род избран, кој преминува од темнина во неговата чудесна светлина. Зашто бевме како овци изгубени. На земјата без Исус сме овци изгубени, односно стануваме кози, секој сака кај што ќе си оди, и тогаш се одделуваат козите, прават тоа што сакаат. А овците го слушаат гласот на Исус и го прашуваат: Исусе, како да постапам денеска, да останам во љубов со било која ситуација. Сега се обрнавме кон пастирот, кон Исус и владика на нашите души. Владетел, собственик, те сакам, Господи Исусе Христе, зборуваме за отфрлање на стариот човек. За умирање на стариот, за пристапување кон Исус, за служење во Исус, да научиме да се однесуваме и да поднесуваме се со љубов. Те сакам, Господи Исусе Христе. Исус напред, ние по него. Без мене не можете да направите ништо. Подразбира да го отфрлите стариот човек, да исчекорите и да почнете да љубите, да се вратите во вашата вистинска духовна природа. Ние зборуваме за дом на небесата, каде што Исус ни приготвил место. Вечен дом не е ова на земјата. Овде сте придојдени гости, како што пишува. Те сакам, Господи Исусе Христе. Брате и пријателе, како се застанува пред Исус, па пајаш ничком на колена. Прости ми, татко, во името на Исус. Погрешив пред тебе и пред небото. Се покајувам за секој грев. Покажи ми што треба се да покајам. Се покајувам за гревовите на моите предци. Им простувам на сите, помогни ми на сите вистински да им простам. Никого не осудувам, помогни ми да не осудувам. Ја прифаќам твојата волја во мојот живот. Го отварам своето срце. Ти да се населиш и да зборуваш со мене. И го барам Царството Божјо за се да ми се придодаде. Те сакам, Господи Исусе Христе, и уште повеќе ќе те љубам за секогаш, Исус. Амин. До Божјо Царство Небесно. Амин. Исусе, спаси. Кој нови ја ме, името Твоје.
svetlina za luge to, svetlina ta za tebe.